5 години по последните председателски и 4 години од последното гласање на парламентарни избори, Македонија избира нов шеф на државата и пратеници за следниот собраниски состав. Државната изборна комисија е целосно подготвена за двојниот процес, велат оттаму, но подсетува дека за разлика од вообичаените изборни циклуси, сега важат поразлични правила на самите избирачки места. Овој пат за да биде разграничена излезноста, преку која ќе се знае дали е исполнет необходниот цензус од 40% за председател избори. Гласачот ќе добие прашање. Дали сакате да гласате за председателските, за парламентарните или за двата процеса? Државната изборна комисија е подготвена да го спроведе изборниот процес. Веќе после 19 часот ќе се имаат некои првични и неофицијални информации кои што ќе се соопштуваат на пресконференција. Граѓаните кога ќе пристигнат на избирачкото место ќе треба да се одлучат за кој вид избори сакаат да гласаат, за парламентарни, за председателски или за двата вида на избори и соодветно на тоа ќе добијат и гласачко ливче според изборот кој што го направиле. Вториот круг од председателските избори, исто како и за првиот круг на 24 април, право на глас имаат 1.814.317 избирачи, кои овој пат избираат помеѓу двајца кандидати. За изборите да бидат прогласени за успешни, на гласање треба да излезат најмалку 725.000 избирачи. За парламентарните пак избирачкиот список е подолг за 1033 гласачи, а ќе може да бираат меѓу 17 пратенички листи. Од Државната изборна комисија појаснуваа дека причината за поголемата бројка на гласачи е поради лицата кои наполниле 18 години помеѓу двата председателски круга и согласно актот за распишување на изборите. Тие немаат право да гласаат за председател, туку само за нов пратенички состав. За овие двојни избори се акредитирани 2000 наблюдувачи, како и бројни новинари од кои 66 се од странски медиуми.